Министерството за надворешни работи започна кампања од областа на промоција на општините надвор од државава, со цел да се привлечат што повеќе инвеститори. Бујар Османи денеска во Тетово се сретна со бизнисмените и градоначалничката на Тетово. На прашањето што ќе промовира во Тетово, Османи рече дека Попова шапка ја промовирал во Дубај. На Абу Даби кам фол шум пор кодрени дилит, пор шкак се пошат је интерес пар инвестиме на кодрени дилит, да тој е кам презентуар на ду форма, е кам презентуар си проект на вете кодрени дилит, пореда си проект башк на Република на Косово, сега ду анет е мали, чот мун си проект районал, евентуалиш та тархијек мршум во мендје га инвеститорите млао, та цилет мук че кркоин треджем от млао, осе район от мал. Османи заборава дека оваа туристичка атракција е во рамки на Обштина Тетово, ново надлежност на Елем Турс. До компанији, кур хин Македонија, хин на ние комун конкретен. Ченга тока што троре, че мун тјет ме компетенцијат ндора ме комунен, дhe шум прѓетси të цилет комуна ме чеверин чендроре и ндојн. Në фунд фундит, gjithë të investime бëhen për njерзит në кодр të комуна. Но премиерот Заев и министерот за економија Кришник Бектеши велат нешто друго. Според нив тие веќе имаат понуда за инвестиција од 100 милиони евра од европските земји. Кет инвеститорит чи ште тексуар джат фиалимит акро министрит нукаш нга Абу Даби, пор нормалиш се не имита хапур, че та кеми офертан га та джита ана, са и паркет жвилимит ако да са делит, инвеститорит вина нга Европа, ден нормалиш се кан, пропозим конкрет че до та чуртохет, де до духа че та вендосет, Джат викти витит. Заево неговиот говор рече дека проектот е согласно законот за концесии со јавно-приватни партнерства или стратешки инвестиции, зависно од конечната фаза на договорот. Суштината е да се даваат концесии во трајање од 99 години. Редот инвеститорот да ја објави откако ќе се одлучи. Се радуваме на оваа инвестиција, бидејќи зимскиот туризам ќе добие нова димензија. Доколку владата веќе одлучила за Попова шапка, тогаш во Тетово на министерот за надворешни работи Бујар Османи му останува да ја промовира слободната економска зона и млечните производи, каде беше во посета во текот на денешниот ден.